нашата доктора изненадување за денеска, а тоа е Александар Белов. Еден голем аплод. Неудобно беше нас кој во звон денеска во рекреативната програма, но со сега кон многу новости, повторно. Па добро. Тука е нели, настапот на Евросонг, новогодишниот Евросонг, па може ли да ни кажеш со која песна ќе настапуваш, која подготви песната, што може да очекуваме, дали ќе има нешто вау. Па добро, Скопје фестивал е еден од фестивалите кои што нема да го почитувам и нормално дека и ова година веќе после моето второ учество. Композиција Остани, која Вапес подпишува Симон Трчевски. Ова композиција нема да ви откривам многу, сега не постам да се врзат без фемите, така да ќе чувам се уште во тајно. Но јас сум задоволен и мислам дека јас се пронајдов во таа композиција. Дали ќе биде балада или нешто по... Па, балада, но малку поврзко од балада. Рок балада. Не откривам. Да, ка кажем, Александр, дали ќе биде година отмараш или може би работа помина? Нова да година помина работна. За прв пат. Ете, со наспети настапив на поставот во мојата родна Неготина, проложи во Радовиш. Напредите во Охрид, на Втори, во Ресен, така да сега се опоравувам од сето тоа и си одмарам едноставно. Малте ми е болен, Александр. Да, настапи, сме да се слушал позади на го кашлам. Но да, не можам да одбијам да се не оди. Така, па игирахме тука со Па да, се осекам, се осекам многу помало, ака кога ја гледам вака, колку се осекам со сега? Па 12. Да. Така, кажи ми, аз сакам да знам колку го падна паричката за парници за сегите? За што прашуваш такви прашања, мислам се знае. Какива? Круп, сад мола. Кај мене, да. Велам дека ќе бидам среќен, така да ја се надам дека ова 2020 баш ќе биде се некако на приватен, така на професионален план. Така, верувам дека ќе биде така. Јас се кажувам, што очекуваш се од Евросонг? Од Евросонг очекувам, тоа е со Скопскиот фестивал, очекувам да се добро покажам пред македонската јавност, значи да изгледам композицијата која што ете беше примен на конкурс, која што јас мислам е само сам задниот дека е квалитетна композиција. Не очекувам ништо друго освен да се дружиме заедно со колегите, еуфоријата во Скопски фестивал ми е секогаш интересна. А што биде Македонија треба да избере правата композиција и конечно дали да... Дали се може би фан на Евросонг? Да, и тоа многу. Например, еве која песна од Евросонг си останала во сеќавање во овие победнички вејлиот? Па не знам, знаеш како победничките остануваат во сеќавање. Некаде од 2002-2003, која се па Пепа Перемер, која... Сепа. Сепа, да, баш така, која победија. Значи, некако песни, Евровизија беше многу актуелна. Се до Финска таму, не ви, кога Лорди победија. Малку, мој фаворитен тема што таа година не победи. Тоа се па че ми е многу она, дека Стефала, да, дека поведе. Знаеш како, не знам, има квалитетни композиции. Јас сум фано 98 на Евровизија, така да ова година сакам да идам за Норвешка, но да, ако да. Некако представник на Македонија, ќе идам секако во... Во делегација. Така, приватно. Ако успееш, ако си идеш преден, ми се вите дека ќе не вземеш. Да, ќе се вземам. Не. Така, кажа ми, нова сакам да се надоврзам, кажа кој од победниците на Евровизија, дали нашите представници може би имаш некој милена песна што не представувале на Евровизија? А не знам, знаеш како, секоја година, мислам, секоја година кога сум учествувале, ми представува песна која што искрено сум стоја за тоа дека треба да не представува. Може би Македонија како земја на Евровизија, ние премногу тоа го сваќаме, кој знае како страшно, ако не се влеземе во финали, али ако не котираме добро, но тоа е едно едно големо шоу каде што треба баш така слободно го сватиме да го сватиме представникот на рад, да си оди да си го дочекаме, сепак секоја година има Евровизија, не е оно крај на свет, сега ако не влезе во финали и ако не се котира добро, веќе да почне тука, ете, ништо не направи, требаше друг да иде, секој има време. Кога му е? Ајде да наплодиме. Ќе подолжиме во Курио дел од разговорот, да ќе бидете заедно со Дарко Илиевски, а сега повели сцената е твоја. Така. Ljubav konečno I nema zvonovi da ih opišam